Мајка од Кочани во полицијата пријавила сексуална злоупотреба врз нејзината 15-годишна ќерка. Според неа, 64-годишниот ТГ ја превезувал нејзината ќерка и притоа ја допирал на повеќе места по телото. Девојчето се вознемирило и непристојноста на возрастниот маж ја раскажала на мајка си, која случајот веднаш го пријавила, а ТГ бил повикан на разговор. Полициската станица Кочани, 38-годишна жена од Кочани, пријавила дека истиот ден, околу 10 часот и 15 минути, 64-годишно лице од Кочани, во неговото патничко возило Голф, во кое ја превезувал незината 15-годишна ќерка, ја допирал по телото. Иако случајот тој го негирал, полицијата од Кочани веќе го документирала и ќе бара начин да ја дознае вистината. Веднаш потоа, евентуално ќе се одлучи за соодветна пријава.